би сакал да кажам дека во организација на Светската федерација, на Светската асоцијација во Цуг, која е организирана, која е отворена пред две години, се организира и овдека асоцијација во Македонија, која се работи за асоцијација за мал фудбал, која се игра на вештачка трева. Ќе се одвива турнирот во повеќе градови во Македонија. Најпрво започнуваме вашиот роден град, Струмица. Мислиме дека тука е најатрактивно место каде што би може да го презентираме она што е наша идеја. Целта на оваа асоцијација за мал фудбал е промовирање на фудбалот како спорт. Она што би сакале да истакнеме е најголемата грижа за оние кои се навивачи на екипи, каде што дефинитивно цело време се пасивно настроени на сите утакмици и се гледат и навиваат. Овој пат ќе имаат можност да самите учествуваат во една голема организација, каде што ќе можат индивидуалните нивни можности да ги покажат на турнирите. Како што веќе напоменав, ќе се игра во повеќе градови. Значи, реков, спомнав веќе Струмица, после следен град е Битола, Куманово, Тетово, Велес и Скопје. Финалето ќе се игра од сите градови, од петте града и трите општини во Скопје, во град Скопје. Финалето ќе се игра на плоштадот на Македонија во Скопје. Првиот финалист кој ќе победи ќе се упати на Европското првенство во Полска и во Украина, каде што таму во фан зоната, каде што ќе бидат сместени сите фанови и навивачи во цел свет, во цела Европа, практично, ќе се игра меѓународен турнир, аматерски, нормално, исто на ваков терен, на трева. И нормално, се надеваме дека нашиот претставник ќе го осветли нашето име, Македонија. Би сакал да ги презентирам техничките детали за одржување на овој турнир, кој што за прв пат ќе се одржи во Македонија, се работи за национален турнир. За прв пат ќе се одржи на плоштадот во Струмица. Ќе се постави еден голем монтажен терен, кој што има димензии 40 на 20. Ќе се одигрува турнирот на вештачка трева. Нормално ќе има на едната страна трибина за сите гледачи кои што би сакале да бидат дел од турнирот да го гледаат. Оваа можност ја искористуваме за прв пат да ја промовираме топката, официјалната топка која што ќе биде, или таа официјалниот фудбал кој што ќе биде користен на Европското првенство. Топката танго, нормално, еве таа. Самиот големината на турнирот, тоест, после Струмица, турнирот ќе треба да се одржи и во пет наредни градови, значи ќе се одржи во Битола, Куманово, Тетово и Велес. Се работи за турнирски тип на организација, значи се игра 5+1 во секоја екипа. Начинот на пријавување е на интернет страницата www.minifutbolmacedonia.mk или овдека во Кафе 19, каде што може да се пријават секоја екипа, да пополни пријава и да земе учество на овој турнир. Самиот турнир ќе биде проследен како еден голем спектакл, кој што ќе биде поддржан од модератори. Модераторите ќе има забавна програма, ќе има ревијалендер на турнирот. Започнува во сабота, значи на 21-ви, ќе трае до 27-ми.